Другари, здраво, и добредојавте у мојот нов влог. Верували или не, стигнавме у Охрид. Традиционално е секој лето така некако на први, втори, трети сум у Охрид. За прв пат сум со Ивона. Жал ми е што не го започна влогот порано. Меѓутоа, ние у рок од 5 сати како сме у Охрид доживеавме такви срања. 30 км патувавме од центарот на градот Охрид до Трпејца. До господјата да види Трпејца, да. Дрва. Затоа што Ивона гледала слики на Google и сватила дека Трпејца е многу убава. Отидовме за убава. Коректно е, али прво многу тесна некако, второ гужва, уби боже, паркинг не постои, градов е преполн со луѓе, преполн со коли. Жив си испотив, мокри сме, едва и живи останавме, буквално, али сакав, пошто забележав дека ни се случуваат и случително интересни ствари, па ако останеме живи, да, ви го пуштаме во овако етер, не се знае, види. Идемо и ци, само јако, само газ. Абе, влоќи у твоју ленту! Стигнавме на некоја плажа која искрено не знам како се вика. Лани бев овде и знам дека е пристојно. Прежешко е, на кај 2 сате, 2 и кусур, не знам. Другари, ја само да ви се пријавам дека седнавме овде на плажа. На која плажа сме? Славија, како се вика? На крај на Славија. Традиционално, чучни малце. Пушти се доле. Не, се најдовме со Марко, традиционално. Охридски. Ама еден фали од десната страна. Да, Мартин Гајдов ни фали, нема да дое. За жал годинава, али имаме замена. Јас сум на плажа. Ивона in the house. Да, седиме овде се печеме малце, валјда нешто ќе се пробањаме денес да видиме да осетиме вода. Тука ни е. Ја, вини се, магајзи. Лорчето. Лорчето е тука. Екипа во Длани се собра, така што вечер идеме на Охрид Calling, се надевам дека ќе биде супер, све ќе пробам некако да ви снимам, нема да се преоптоварувам со снимање затоа што сакам да уживам. Али ќе пробам да ви ја доловам атмосферата, така што stay tuned. Биле, видете го кучево, лепотан. Додуша не знам дали е машко или женско, али преубаво е. Другари, ве апдейтирам цело време што се дешава, се качевме на педалинка и Ивона вриште за промена. Не, шала на страна, окей, жешко е, се намачкавме, се соблековме, се има малце живот. Валјде ќе се пробањкаме од педалинкава, сеат уште. Уште да ја убедиме Ивона. Газ, иде газ, бро. Што мислиш, Марко, ќе се бањат сите? Да. Не. Не, ја така викав. Нема човек, као не нема. Поздрав од ендерото, драги мои гледачи. Едва се накани да влезе. Така е. Увек се плашам и кога ќе влезам, сваќам колку ствари грешам. Ние на јаките пливачи од државава се лечиш. Од нас само и вода знае да плива. И така, само да ви кажам дека многу е добро езерото, туризмот во Охрид е премногу развиен, дојдете си, поддржувајте македонско, трошите ги барите у државата и тоа. Така е! Македонија вечна! Другари, само да ви се пријавам, да ви кажам дека седнавме да каснеме нешто пред да го завршиме денешниот ден. Не знам зашто ви ја снимам исклучително салатава. Пред да пиеме вода. Со кој меѓу дали? Ќе да видите како изгледа девојката на джипи. И сега блурка. Еви мене да ме видите, да не ме мислите, жив здрав сум, се надам дека не сум изгорен од педалинкава. И да не мислите дека јадеме салата само, нарачавме лескавици. На здравјице. Рум дум дум ду, рум дум дум ду. Завршивме со плажа, завршивме со ручек, со све. Ај, исклучи да видиш дали имамо место, ти малко по-добро гледаш. Ке виду ја док да стигнемо там, видео го божам. Се сконтав дека сум изгорел и дека има вака од ноочари, као долматинецум, далматинецум. Мртов уморен сум, да чекам да стигнеме, да се пресоблечам, да се изтушираме и однака да здивнеме садба колку имаме. И да идеме на следен предизвик, после Трпејца. Леве време во, т.е. сонце во удира у мене и катастрофа излам. Окей. Абе, до сонце тоа е... Не, овој наша зграда. Не, тоа е там. Okay. Како и секогаш Охрид за време на продолжениот викенд, хаос, буквално смисла на збор, трка за паркинг место, стојам пред зграда во која што сме сместени и дојдов да зафатам место, а и вона да заврти на кружниот. Меѓутоа, меѓу време, ја дур да стигнам пешки го зафатија тоа паркинг место и вона не знам кај е. Буквално пола сат изгубивме за да најдеме паркинг, што е катастрофа, а треба се спремаме. И I don't know what to say. Баш лошо што нема доволно паркинг место за сите туристи. Едва и некако стасавме во апартманчава, ја више не гледам на очи, не знам како ќе издржам вечер на Охрид Calling. Јан спијано се на се, да речеме 2,5 сати. Легнав вчера у 3, 2,5, 3, 3 кусур, станав у
pet, ma kakvi 2,5 sati. Ja čoče do sati imam spijani polce. Ne veze, otvorim jedno pivce da ispijam i ke se tuširam i volim mislim da je ka završi su tuširanje, sve ke se šminka, zaboravila lepak za trepki, nema pojma se ja uvaš se na Marko da ih kupi ako dajat. Zato što se dogovorivme kao da dojat kaj nas ovdje u apartmanu, treba si da zajedno da idemo na kup na Ohrid Calling. Klimava frči, od toplu ladno glava, ne znam kaj mi je, ah, iskoren sum po lice, katastrofen. Idem da iskuliram jedno sad vreme i kje se prijavam, koja već je kje se spremim i kje valjda izlezem od doma. Ice, are you ready for Ohrid Calling? Ej, ne mi se veruje, četvrti put u Ohrid dovaljam i četvrti put zabravljam nešto od šminke. By the way, momentalno naša se od tebe. Tvo je žalno. Ne je žalno, Ica, nego ti si budala. Ave, ne sam budala. Zabravila lepak za trepke i digna uzvodnu Ohrid na noge ga digna. I devojčin je prešedni u hodnik. Gospode Bože. Pokraj trepkite, zemali dve različne pa... Dobro, na tije sipke kje ti ideš. Lijele, gospode. Dakle, imala cijelo sipke, to osvijeti. Što napravi akcija? Brat, jedna je 39, jedna je 47. Ama to niko nema ti meri, ajde. Ona zemala ladno dve različne patike. Fila imam dva... Bitno su fila. Ajde, aktuje, ali ne se javu. Nije, ne možemo najem taksi, by the way. Dobar. By the way. Jak je vrtuno... Inače, pomaranđa ste si u facu. Ozbiljno. Taksi da se najde u Ohrido, bingo. Izlegav me na dvorke, pravim autostop, zato što nema šanse da dobijeme bilo kakva taksi kompanija. Taksi, evo taksi. Ma, ima ljudi unutra, ženo. A što ima na Biljani izve? Neko koncert ima. Policija još stoji, da? E, možemo se s policijom. Kaj napravimo neku belju. Posle nekoliko časov na organizaciju uspijeme da stigneme na mjesto to kada što se održava festivalot. Dojavno se kola na Ivona zato što je taksi nevozmožna misija se najde. I se parkiravme negde dole, odime nagore. Prvo večer na Ohrid Calling, let's go na brat! I jedinstveno možemo kao očekiram, ali prvo večer na Ohrid Calling, let's go! Mnogo mi se moča i mislim da kao Ohrid Calling od kako započnem so... Odvec! Tararadam, borom, borom, borom. Što ide? Gaz! Evo go naša! Is the love tonight? Let's say that, yeah, you want it to play! Hands up, everybody, come on! Hands up, hands up! Faleže son i mislim da ga sam naspav. Ja da. Dosta me beđa, ako sam sati toliko ko alarm da imam u glavu. O, koliko legnaš me? Ti si legnao u 3, a ja se legnao u 4, zašto sam domaćica, zašto malo čista. Не, не може, лом беше апартманот и се средував и баш ка тој глидерот да го изводи ми требаше. Да, ми требаше. А зашто ја имам сипка на мене? Не знам, ми... ништо, не сам ти, ништо не сам ти правила. Кад се... Му прајав во обреди! Кога се ми остава видов сипки по мене, а и вона цела вечер, вчера беше у сипки. И вечер! Ке видам. Само вечер друг мейкап ке. Добро. Со трепки! Со трепки! Со трепки, вчера без трепки беше. Шалан стран съм наспав, вчера бев преуморен и
Stvarno mi fali sezon zato što spijem onaka 2 do 3 sati, ne znam koliko spijem. I prethodno bih na rauti sve nekako mi se spoji da ne možem da ne ličav na sebe energetski od priče na što koja čovjek je umoran. И се зезав малце си ги преценив годините, мислам дека имам 17, а не имам 17, имам 25, скоро 26. И вели да све тоа има некаква смисла и поента. Во мојот случај не можам да издржам, да не спијам 48 сати. Ебе се се наспав и пиеме некакво кафе, капучино, поема нем што пиеме. Ирско кафе? Ирско нешто. Па погледни, му донесов колачиње у кревет. Колачиње у кревет, еве ги колачиње у кревет. Еве го кафето. Всичко е наред да се освестиме и ќе направиме некаква организација на денот. Вечер идеме на Охрид Колинг, Сара, Јосе, Нида. На апаратите. На апаратите, да. И тоа е тоа. Се слушаме ги ви се јавам после. Се ми текна дека влогам, па ајде да ви спочитувам и со кус... Со кус објаснување за тоа што вчера се случуваше, пошто не ви снимав нешто екстремно многу. И со оно што денес ке се случува евентуално, го носам телефонот со мене, па... Ви снимам се. Кога имаш недостиг на паркинг, е и вака се паркира на сред плажа. И од ова се способни да направат паркинг и да земат по 100 денари од човек. Што викаш? Овој ако треба да скачи. Ако де планираш да идеш? Па врску немам. Па иди куде што има празно, што е се запенјавила? Еве дојавме на плажа и седнавме повторно ова Бонанза. Бонанза ли се чита? Бонанза, валјде. Ресторанато кој што вчера ручавме и мора да им дадеме 5 звездички за услуга и за, за све генерално. Ке ни дадеш 2 цезар салати, 1 макијата и... Едно макијата и една голема обична вода. Да. И само чаши како може не многу зашто. Еве ги компирчињава што... Компир мислам на бомбер. Апни. Апници. Да види народо. Стану бе компир, ке ти грабнам едно и ја. Десет денари. Па бога ми, кога коштов тама компир по 10 денари. Ни стигна еве и јадењето, нарачавме цезар салати. Изгледат релативно вкусно. Откако ќе ги дегустираме, ќе ви јавиме импресии. Така ли е ице? Така е, ајде на здраво. Та-да-да-да, не се приклучи Благица, валјда на кратко, па што треба да иде негде на некое снимање. Да, ама ке дам по-какво? Па нас нема да не видиш, но ќе си идеме на кај пет. Да, па ќе идеме да се спремаме за Охрид Колинг, ќе идеме порано вечер да стоиме у први редови. Пошто се Нида и Сара, јо. Сварно? Благица, здраво! Како сме? Ке се бањаш? Да. Ја останам сам на педалина? Оп, чекай вака ќе застанам. Ивона влезе. Хај. Хај, бичес. Марко и Љубовта таму. Дај Благица да снимам тука да видиш како изгледа. Дај, дај, дај. Дами и господа, повторно со вас. Благица! Благица! Гаш. Завршивме со плажа за денес, моментално на Кепетибол. Се тренавме малце порано за да се спремиме. Со намера порано да идеме и на Охрид Колинг за да... Бидеме стационирани понапред, оти вечер пеат се Нида и Сара и ој, сакаме некако да имаме полн доживљај. Малко сум огужва, па ми е непријатно што влогам. Другари, само да ви се пријавам, да ви кажам дека се прибравме. Мислам дека ви се јавив кога завршивме со плажа и кога трнавме на кај колата, али од кога стигнавме ви се неам јавено. И вона се изтушира и еве посна да се спрема. Имам лепак за трепки, имам лепак за трепки. Реши лепак, реши трепки. Реши трепки. Да, купивме лепак за трепки. Finally, за разлика од вчера, нема да ви запали кај да го става Охриту. Не ги сме спознали ке преживе или не. Да, се спријаме лека по лека 15 за 8, ја треба влезам, конечно се изтуширам, затоа што ќе немам време. И као тоа е тоа вечер, ви кажав, настапуваат се Нида, Сара и ој екипава на Охрид Колинг и се надам дека ќе биде боле од вчера. Вака изгледа состојбата наша на кревет и да, имаме гости. Hello! Модел! Еден е попредата. Like a model. She look like a model. Пија джин тоник. Почнахме? Да. Она иде со нас вечер на Охрид Колинг, останатава екипа од вчера, мислам дека не иде, зашто ќе идат на...
neki koncert i tata. Cijen kao milion, a ti si u mraku s njom. Priznaš da se skrivio, šta si je to sad učinio? Razpoloženje na večer? Ne, ja ovo mora da ga snimam. Kako u Ohrid nema da naješ taksi, crno što kola. Ako je planiraš da ostaješ preko noć Lele. I se parkiraš do Granki, Brda i Dolini, za da izlazeš. All I need is a love tonight. Den 2 može da počne. Ho ho. Čekam da kupi karta. I idem. Are you ready for tonight, babe? Ja, da ti? Yes. Of course. Give me love. Navikli smo mi na sve. Treba mi jedan imagine. Lazi smo jebeni playback. Okreću kućinom crveno kućena kada se uvede kuća. Treba mi jedan imagine. Marko, svej pa za OnlyFans. Dobro jutro, drugari, i dobrodošli u neko od posljednjete snimke u ovaj vlog. Stanohme, den treti. Edva i nekako, stanohme 10.10. Ама го заблеко. Требаше да го напуштиме апартманот од 10, моментално е 10.10, али малце не требаше време да се посредиме. Моментално пием некакво кафе кој има вкус на чоколада. И све е само кафе, не е, ке излеземе, ке седнеме негде да јадеме, да се освестиме и ке се трнеме лека полека. Наге кумановце наше. Тоа е тоа, ја вчера ни не знам што конкретно ви снимав и дали ви снимав нешто вака зборечки. Сипонидавме за сите пари. Да, али сипонидавме топ и... Се нида, Сара и он, крај. Значи, кој ке каже дека немале добре настапи? Гомна да јадат. Гомна да јадат. Ништа, ја ке ви се пријавам после кога ќе се стационираме негде, ја само да ви јавам, да ви посекам добро утро, да ви се јавам, да ви сме живи и здрави. Ćao. Седнавме во еден локал, со поглед на море, ке речам. Со поглед на езеро, стана преубаво и бе пријатно. Ни стигна до ручеков, па само да ви покажам дека изгледа превкусно. Не знам дали е така вкусно како што изгледа. Еви, вона ќе процени. Ноа. Добро. Да, еве. Ланч и бар. На здравјите. Другари, последно е јавување од нас двајца. И вона вози, па не може да ви поздрави, пошто е сконцентрирана. Почна овие кривидиве на кај стража и тоа е хаотично. Како и да е, сакам да ви кажам дека овде некаде ќе го завршам влогот, затоа што чисто се сомнам дека нешто као мега ги интересно ќе се дешава ако евентуално правиме некоја пауза. Па боле вака да си го одјавам дур сум у движење, да не морам да чекам се стационирам дома па да ви зборам 10 минути. Фала ви што го гледавте овој влог, се надам дека уживавте, ние уживавме, бевме овде еве неполни 3 дена, да речам. Ити, како си помина, Ити? Ја сум презадоволна, стварно се помина фантастично. Онака, чил, релакс, не брзовме никада, не трчавме никада, а се стигнавме да направиме, чак што више и на очери си купи, видеш, ми субе. А и така, вчера си помина крај, значи вриштав, пиштав, немам сега глас, бекна, мама, добро, фантастично, сени да и Сара и на апарати. И да го поздравиме дечкото кој што пушташе пред дивпузика, Деловски, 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 Македонец. Уцка. Да. Ви благодарам што го гледавте влогот, лайк, шер, субскрајб и се следете на нашите социјални мрежи, Вона и Вона Јо и Марија Долонцерта Рангеловски. Поздрав! Peace out!